Лидер од земја во регионот која во услови на COVID-19 успеа да организира два избори по протокол. Иако во обичајната игра сакам па не сакам доминантна на политичката сцена, верувале или не, Македонија избра нова влада, но и нови градоначалници онаму каде што фалеа. Дури и прославите на победниците, но и незадоволството на губитниците, беше по посебни протоколи. Кој победува има право на прослава, кој па губи има право да се лути на протести. Демократија во пандемија. Но ајде од почеток. Предходница на политичката агонија во земјата беше техничката влада избрана на 3 јануари која го надмина и својот рок на трајање онака како што замина и во историјата. Со 101 глас за, беше избран техничкиот владин состав на чело со Оливер Спасовски, а како министри за внатрешни работи и труд и социјала, влегоа Нахе Чулев и Рашела Мизрахи од ВМРО ДПМН. Царовска пак го замени Коча Њушев на функцијата вице-премиер за економски прашања. Организирањето на фери демократски избори е врвен приоритет на преодната влада. Се чини на дел од министрите им се уорни на фотелите, па не им се брзаше на избори, повикувајќи се на партиските ставови, но пред се на околностите со пандемијата. Онаму каде што здравствените власти од техничката влада алармираа на неажурност и засилени мерки, МВР пак тврдеше дека неселективно постапувале. Ако има некои информации кои што до сега од страна на Министерството за внатрешни работи или било која друга институција не била споделена со институтот, тоа да го направат на по службен пат. Прво да расчистиме една работа. Значи јас имам неселективен пристап и без разлика дали е некој од ВМРО, од СДСМ, без разлика дали е функционер или обичен граѓанин, доколку направи одредена активност противно на законот, не планирам да го амнестирам. По неколку месечни натегања и лидерски на релација Белата палата, Бихачка, но и Вила Водно, парламентарните избори против кои беше опозицијата со изговор дека се опасно за здравјето на граѓаните, станаа главна тема, но и реалност. Допрва ќе носиме ние одлука, дали ќе одиме без опозицијата или не. И доколку така некој цени дека треба, навистина ќе биде одговорен што ја втурнува државата во едно навистина лошо сценарио. Сепак овие закани на опозицијата не траја долго. Заев и Мицковски ја почнаа тркат. Секој по свој протоколи, но и по некоја закуска после митинзите во сред пандемија. Но и по оваа играчка плачка. Опозицијата од неуспехот на изборите, власта пак од бугарското вето. Отчетот за првите 100 дена влада не помина без реакции, но и сценарио кој го режираше опозицијата и во така затрупаното, собрани од амадмани. Во еден од амадманите се вели дека за време на великденските празници пратениците кои учествуваат во собранието од далечина, замислете, да имаат бојадисано јајце пред камера. Амандманите на опозицијата се реакција на безобразното и арогантното оценување на власта кон собранието. Опозицијата пак на која и сметаа лидерските кај шефот на државата пред избори, одеднаш стана пречка, а Мицковски го повлече барањето за лидерска, доколку е во присуство на Пендаровски. Се чини крајот на 2020-та е само најава за она што престои во 2021-та.